Неподнослива, смрдеа и подруми и дворови полни со фекалии, е слика на улицата Партизанска во Берово по секој пороен дожд. Револтот на жителите од нерешавањето на проблемот од надлежните е голем. Дворовите ни се пнат, се е фекалии. Не да мери за тоа, не мери за тоа, смрди. Подрумот ми е полн со вода, шахтите ми се полни со вода. Тоа не е обична вода, тоа се фекалии кои мирисаат во цела куќа. Плус децата со столчиците се возат, бахтаа, возат се, разносат го насекаде. Проблемот што може некој дете да се зарази, да дојде до поголеми проблеми ви. Овој проблем на улицата кулминира по првомајските празници. Од 1 мај, од празникот навам, тоа е секоја недела скоро. Дожд заврне, шахтите се пни вода. Претходно немаше. Са од 1 мај навам, на секој дожд, шахтите се пни вода. Жителите на улицата Партизанска бараат од општината трајно решавање на проблемот, бидејќи врз нивните глави виси опасноста од зараза. Ако нема веќе решение, ништо, ќе блокираме улицата и се додека не се реши проблемот, улицата нема да се пушта во употреба ни за деца, ни за пешаци, за ништо. Од другите служби никој не дојде, ни инспекции дојдат, ни за јавна чистота инспектори дојдат да преземат нешто, никој не дојде. И тега е, оставили се на милост и немилост. Од јавното комунално претпријатие Услуга информира дека проблемот со канализацијата на оваа улица е резултат на лошо изведената канализациска мрежа, тесните цевки, мешањето на атмосферската со фекалната канализација, но и несовесноста на жителите кои фрлаат се и сешто во канализацијата. Од претпријатието најавија дека уште денеска ќе ја исчистат канализацијата со цистерна, но не кажаа како и кога трајно ќе го решат проблемот на улицата Партизанска.